Добро утро, добар ден, драги браќа и сестри, каде и да се наоѓате. Јас се викам Вела од Австралија. Го слушам радиото Свети Дух Македонија. Фала му и слава му на нашиот Господ Исус Христос, што не нахранува со духовна храна преку работ Божи брат Тихомир. Го благословувам за навек со неговата фамилија. Драги браќа и сестри, сакам да кажам сведоштво за слава Исусова. Сакам сите да го слушнете. Сон сонував на 17.11.2011 година. Бев во Божи дом со другарка ми Сузе од Прилеп. Глас слушам, вика: „Вела, ќе имаш видение, ќе му помагаш на луѓето.“ Кога го слушнав гласот, паднав на коленици и на Сузе викам: „Господ Исус Христос ми зборува, не се плаши.“ Ја подигнав главата нагоре, што ќе видам? Цело небо отворено, ангело леташе, леташе, јас го чекам и дојде пред мене. Ми го кажа името точно, не го запамтив. Наеднаш станав и се разбудив. Фала ти, слава ти, Господе Исусе Христе, од тој ден навака мојот живот се промени. Јас морам да бидам послушна на нашиот Татко Небесен, после сонот што го сонував. Да му помагам на нашите браќа и сестри со молитви и да му го подарувам Светото Писмо, сакам секој еден да го има, чита и знае. Тоа е сила Божја. Те сакаме, Господи Исусе Христе, за секогаш. Бидете благословени сите, драги браќа и сестри, во мир и Божја благодат, во светлина и љубов, во името на нашиот Господ Исус Христос. Амен.